Особена чест и задоволство е што денес на гости на Крива Паланка е Неговата Екселенција, амбасадорот на Република Франција во Република Македонија, господинот Кристијан Тимоние. Во оваа прилика, неформално, ги разменивме сите оние информации и активности за кои што се одвива на ниво на амбасада и општина Крива Паланка во изминатиот период, но и сето она што се случува на ниво на соработка помеѓу локалната самоуправа и амбасадата. Ќе ги развиваме добрите и пријателски односи помеѓу нас и како две институции, но и како две држави, и сето она што беше најавено од страна на амбасадорот, верувам дека ќе биде навистина една огромна помош и новина не само за Република Македонија, туку и за граѓаните на Крива Паланка. Вечерва сме тука по повод на она што се денови на франкофонијата и се надевам дека онаа програма која што ќе ни ја понудат учесниците од Основното училиште Јоаким Кршевски Илинден и Средното општинско училиште Ѓорче Петров ќе биде на наше општо задоволство, пријатно за следење.